Почитувани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува посветена на реализација на мерките кои обезбедуваат повеќе пари кај граѓаните. Една од успешните мерки со кои државата исплаќа пари директно на сметките на граѓаните е мерката Мој ДДВ, која се спроведува веќе трета година. Во првото тромесечие, назад кај граѓаните исплатени се 491,5 милиони денари, односно близу 8 милиони евра. Во време на светска економска криза, важен е секој денар плус што завршува во семејните буџети. Освен што обезбедува дополнителни приходи за граѓаните, мерката Мој ДДВ е важна и за унапредување на даночната дисциплина. За успешноста на оваа мерка говори и фактот дека досега се регистрирани над 457.000 корисници, а само во првите три месеци од годинава регистрирани се 15.777 нови корисници. Заштитата и унапредувањето на животниот стандард се врвен приоритет на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во време на светска економска криза, преземаме низа мерки кои обезбедуваат повисоки плати и пензии и помали трошоци за граѓаните. Минималната плата ја зголемивме на 18.000 денари, а од септември следува рекордно зголемување на пензиите согласно новата методологија. Со 26 антикризни мерки, вредни 400 милиони евра, успеавме да ги намалиме месечните трошоци за семејствата. Како одговорна партија, продолжуваме да реализираме мерки и политики што значат вистинска грижа за сите категории граѓани. Ви благодарам.